Понеделник, 16 септември 2024. Добра вечер во Дневникот на КТВ. И покрај најавите за намалување на цените на над 100 производи, граѓаните ќе треба да почекаат за есенската потрошувачка кошничка. Премиерот Христијан Мицковски денеска најави одложување на почетокот на нејзината примена или примена на замрзнување на цените или намалување на маржите на одредени производи, затоа што се уште се усогласувале ставовите со трговците и производителите. Јас сутрово имав разговор со министерот за економија и труд, да ги покани на состанок и производителите и трговците и да разговараме кој е најдобриот начин за да им помогнеме од една страна на граѓаните, од друга страна и тие да бидат задоволни како производители и како трговци. Не мора да значи дека во текот на утрешниот ден на владина седница ќе биде предлогот, може би една недела по тоа, ако е потребно, додека се согласат ставовите. Не сакаме на сила ништо да правиме. Да, јас тоа што сум го кажал, стојам позади тоа. Но имате некогаш моменти кога гледате како поединци реагираат како монополи и како дуополи, вие тогаш ќе морате да интервенирате офанзивно, ова како што ние го правиме. Онаму каде што на вистина пазарната економија и пазарните пракси ги диктираат цените, таму ние не интервенираме, но има услови кога ќе ги видите увозните цени, кога ќе видите како хирушки прецизно е поделен пазарот, тогаш вас не ви останува ништо друго, освен да им помогнете на граѓаните, бидејќи не може непристојно некој да се богати на гребот на граѓаните, каде што имаме монопол, каде што имаме дуопол, во некој случај и триопол. Така што јас сум за тоа, пазарната економија да ги диктира цените и да, тоа го поддржувам и тука немам никаква дилема, но има за жал поединци кои што ја злоупотребуваат оваа позиција и тука мораме ние како влада да интервенираме. Но во секој случај, утрово разговарав со министерот Дурмиши, министерот за економија и труд и очекувам дека после овој диалог излеземе со некоја позиција поврзана со ова за кое што зборувам. Му е Гајлена Мицковски за граѓаните. Цените на храната растат неконтролирано и владата досега веќе требаше да излезе со мерки за намалување, а не да чека, реагираа од СДСМ на изјавата на Мицковски. Најавите дека дополнително ќе се одлага носењето на некакви мерки за намалување на цените, покажува дека владата на Мицковски дефинитивно нема никаков економски концепт и дека воопшто не се грижи за стандардот на граѓаните. На Мицковски дефинитивно не му е гајле за тоа како живеат граѓаните. Цените на храната секојдневно сведоци сме дека неконтролирано растат, а досега веќе требаше владата да излезе со мерки кои што дефинитивно ќе го штитат стандардот на граѓаните, наместо да ги замрзне цените. Она што го направи владата на Христијан Мицковски е ги замрзна платите, што е сосема погрешно. Тоа не е случај со владите во другите земји, во соседството, сите сме сведоци дека во Србија веќе некое време се замрзнати цените на околку 700 производи кои што навистина им се потребни во овај период од годината на граѓаните кои што живеат таму, а секако и на сите граѓани, затоа што станува збор за основни прехранбени производи и сите оние производи кои што ги има секојдневно во потребите на граѓаните. Кај нас владата на Мицковски доцни и мачка очи на граѓаните со намалени цени на моливи и фломастери, кои што исто така беше една задоцнета мерка од страна на владата. Со вакви погрешни и катастрофални политики, дефинитивно, владата на Мицковски уште повеќе ќе го отежне живењето на граѓаните, односно ќе го отежне нивниот стандард. Во аптеките ни земјава од денеска се достапни 9 нови генерички лекови кои се додадени на позитивната листа. Меѓу нив опфатени се лекови за висок крвен притисок, срцеви заболувања, антиагреганси, лекови за третман на депресија, како и за деменција. Денес во просториите на Обштина Кавадарци од страна на представници од Министерството за транспорт, представници од Светска банка, единица за имплементација на проекти и специјалист за животна средина, во присуство на градоначалникот Митко Јанчев се одржа почетен состанок за развивање на план за одржлива урбана мобилност за Кавадарци. На состанокот беа презентирани активностите за развивање на планот и распоред на истите иницијативи за урбана мобилност, поврзани со активни начини на транспорт, пешачење и возење велосипед, јавен транспорт, управување со сообраќајот, управување со паркирање, безбедност, промоција и кампањи, информираат од кабинетот на Јанчев.
Интензивно се работи на реконструкција на покривот во Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци. Реконструкцијата опфаќа замена на стариот кровен покривач од азбест цементни табли со нов покривач од сендвич панел со исполна од минерална камена волна. Инвестицијата е на Министерството за образование и наука, а работите ги изведува фирма од Прилеп. Синоќе во 22 часот во ОВР Кавадарци било пријавено дека на регионалниот пат Кавадарци село Возарци се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Пасат со кавадаречки регистарски ознаки, управувано од 19-годишниот ТБ од село Дебриште кавадаречко и патничко возило Пежо со битолски регистарски ознаки, управувано од 40-годишната МВ од Битола. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобила со патничката во патничкото возило Пежо, 73-годишната ЛВ од Битола. Со телесни повреди се здобил малолетен сопатник во патничкото возило Пежо и возачот на патничкото возило Пасат, констатирани во болницата во Кавадарци. По овластување на јавен обвинител, увид извршила увидна екипа од ОВР Кавадарци. МВР подсетува дека крајен рок за промена на возачките дозволи со старото уставно име е крајот на оваа година. Министерството за внатрешни работи ги подсетува граѓаните дека важноста на возачките дозволи со старото уставно име, согласно со промената на Законот за безбедност во сообраќајот, е заклучено со 31.12.2024 година. Министерството ги повикува сите граѓани кои се уште имаат возачка дозвола со старото уставно име да ја обноват својата возачка дозвола до истекот на рокот, со цел да не се создаваат непотребни гужви. Сите капацитети на Министерството и шалтерите на управните служби функционираат во полн капацитет и можат да ги услужат граѓаните да ги заменат своите возачки дозволи во редовниот рок до 31.12.2024 година без никакво доцнење и гужви. Го гледате дневникот на КТВ, продолжуваме со останатите содржини. Премиерот Христијан Мицковски денеска во изјава за медиумите рече дека ќе му биде врачена протестна нота на бугарскиот амбасадор во земјава, откако председателката на државата Гордана Силјановска-Давкова при посетата на Софија и средбата со бугарскиот председател Радев била повикана да се слика без македонското знаме. То Европа и светот можеа да видат на отворена сцена, а тоа го очекувавме, кои се вистинските намери на водството во Софија. Не се вистинските намери бугари во устав, тоа е најмалиот проблем. Таму малку поголема, или да бидам попрецизен, многу поголема е потребата да покажат мускули и да ги покажат своите вистински намери. И уште еднашка Европа и светот можеа да видат дека не е бугарите во устав вистинската намера на официјална Софија, туку многу повеќе од тоа. Ние сме подготвени секогаш на добрососедските односи со добрина да возвратиме, но оној пат кога ќе видиме дека се поминати црвените линии и Рубиконот, тогаш ќе мораме да интервенираме и денеска ќе биде тој демарш практично врачен на амбасадорот на нашиот источен сосед. Мицковски срамно ги брани виновниците за националното понижување во Бугарија, реагираа на денешната пресконференција од СДСМ. Христијан Мицковски, наместо да го осуди понижувањето на македонската држава среде Бугарија и да побара одговорност за тоа што се дозволи национален срам без македонско знаме, се обиде да ги оправда виновниците, Силјановска и министрите во неговата влада. Ниту министрите, ниту Силјановска не реагирале за националното понижување во Бугарија заради жал за загинати пилоти. Не сакале да создаваат тензија, вели Мицковски. Демек знаеле дека е понижување и бришење пот со Македонија, ама не сакале да создаваат тензија. Па фотографиите само со бугарски знамења, тогаш зошто сами си ги објавија? Или и сликите ги објавија и се фалеа заради загинати пилоти? Срамно е ова однесување на Мицковски. Го правда скандалот во Бугарија со срамни изјави, подценувајќи интелигенцијата на граѓаните, па уште и ги навредува граѓаните. Мицковски нема образ,
тој ли ке зборува за свитка на кичма, а дозволи Бугарија под да избрише со Македонија и да ни приреди национален срам среде Софија. Дилентатизам и неспособност, ете тоа е, го покажуваат Мицкоски и ВМРО ДПМН. Овој скандал, почитувани, потврдува дека владата и институциите предводени од Мицкоски и Силјановска немаат никаков капацитет за меѓународна политика, уште помалку да обезбедат подобри услови за земјата во меѓународни рамки. ВМРО ДПМН нема знаење, нема капацитет и нема одговорност да ја води државата на меѓународно ниво и со нив напредок ќе нема на ниту едно поле. СДС и ДУИ го гледале здравството како партиска фирма. Наместо да се грижат за медицинскиот персонал и пациентите, тие се грижеле за тесно партиски интереси, обвинија на денешната пресконференција од ВМРО ДПМН. СДС и ДУИ го гледале здравството како партиска фирма. Наместо да се грижат за медицинскиот персонал и пациентите, тие се грижеле за тесно партиски интереси. По извршените проверки во Тоарилуц, поранешното раководство ангажирало лица по договор за дело без финансиски согласности од Министерството за финансии. Во оваа клиника се превземени големи финансиски обврски без спроведени постапки. Имено, повеќе од 60 лица на почетокот на оваа година биле ангажирани по договор за дело на клиниката без да имаат финансиска согласност од Министерството за финансии, што е спротивно на членот 9 од Законот за трансформација за редовен работен однос. За истото е предвидено дека за лицето кое раководи со институцијата, а ангажирало лица без предходна согласност од Министерството за финансии, ќе се казни со казна затвор од 6 месеци до 3 години. Во исто време, клиниката се соочува со недостаток на медицински сестри, за што раководството не водело сметка. Поранешното раководство на Тоарилуц на клиниката буквално гледало како на партиска фирма, и истите наталожиле финансиски обврски во износ од 840 000 денари. А притоа, за истите не се спроведувани постапки согласно Законот за јавни набавки. Истовремено, јавните набавки се правени без план и без долгорочни калкулации за потребите на клиниката. Поради несоодветно планирање, дојдено е до целосно исцрпување на договори и оставање на клиниката без основни медицински материјални средства и опрема. Имено, договори склучени во тековната година се веќе исцрпени. Ова се само дел од причините зошто здравството е девастирано. Овој систем на работа заврши. За се ова ќе има одговорност, а од сега понатаму следува многу работа и посветен пристап за подобри услуги за пациентите. Од полнок поевтинуваат горивата од половина до денар и пол, одлучи денес регулаторната комисија за енергетика. Според новата одлука, Евросупер БС95 поевтинува за половина денар, БС98 за 1 денар, а дизелот и екстралесно масло за домакинство за денар и половина. Продолжуваме со информациите од спортот. Тиквеш загуби со 3-1 на гостувањето кај работнички. Кавадарчани подклекна во финишот и со овој пораз го вклучија алармот во своите редови. Вчера се одиграа средбите од петото коло во првата македонска фудбалска лига. Во дербито Шкупје одигра 1-1 со Шкендија. Гостивар на домашен терен не успеа да го совлада Скопски Вардар и одигра само 1-1. Воска како домакин загуби од Силек со 1-3. Брера на свој терен со 3-2 ја совлада Беса, а интересен надпревар во Битола одиграа Пелистер и шампионот Струга Тримљум, кој заврши 1-1. Екипата на ГФК Тиквеш не успеа да остане непоразена на тешкото гостување кај работнички и загуби со 3-1. Во 75-та минута Кавадарчани имаа нерешен резултат 1-1, но како некое непишено правило, во последните 15 минути на гостувањата секогаш се игра слабо. Паѓа концентрацијата и дисциплината во играта и се примаат голови.
Вреди да се напомене дека Тиквеше оштетен, бидејќи во првиот дел не беше досуден очигледен пенал, а доколку се разгледуваа ситуациите при првите два гола на работнички, ке се заклучеше дека во најмала рака се сомнителни заради офсайд позиции. Второлигашите не играа заради настап на аматерската репрезентација на Македонија на турнир во Србија, но затоа третолигашите од групата Југ ги одиграа средбите од второто коло. Слога Лажани Питу Гули 2-0, Обршани Влазними 1-3, Превалец Големо Конјари 1-3, Младост Башкими 1-1 и Бучин Ултрас 1-3. Венец од Долни Дисан на домашен терен го совлада Дреново со 2-0, а Росоман паузираше, бидејќи требаше да игра со Марина, која се откажа од ова надпреварување. Очекувани резултати во второ коло од ракометната Суперлига, сигурни и убедливи победи на домашен терен за фаворитите Вардар, Алкалуит и Еврофарм Пелистер. Во рамките на второто коло во машката ракометна Суперлига се постигнаа очекуваните резултати. Средбата помеѓу Пролет и Тиквеше пролонгирана и ќе се одигра во среда на 18 септември заради настапот на Кавадарчани во рамките на Европскиот ракометен куп. Вардар очекувано со 31-24 го совлада дебитантот Бисинов. Алкалоид ја оправда фаворитската улога во дуелот со Радовиш и славеше со 33-23. И екипата на Еврофарм Пелистер во Битола немаше тешка задача, па ја декласираше Струга со 37-20. Мини дерби одиграа Охрид и Бутел, а победа славеше домакинот со резултат 26-23. Доста интересно беше на дуелот помеѓу Куманово и Прилеп, во кој гостите славеа минимална победа со 35-36. Ракометарите на Тиквеш загубија во првото коло од Европскиот ракометен куп. Кавадарчани за реваншот, но и за првенството ќе бидат засилени со двајца нови интернационалци. Европското патешествие за екипата на Тиквеш започна со пораз. Кавадарчани го загубија првиот дел против грчката Драма на гости со 31-27. Ова е средба од првото квалификацијско коло од Европскиот ракометен куп на ЕХФ и Тиквеш во Кавадарци ке брка негатива. Порамноправното прво полувреме кое домакинот го доби со резултат 14-13, во вториот дел се играше во серии на двете страни. Од 22-20 домакинот стигна до највисоки 27-20, но Тиквеш се врати на 28-26. Сепак, со подисциплинирана игра, грчкиот представник стигна до конечни плюс 4 на крајот 31-27. Кај македонскиот представник се истакна Димовски со 6, пред Манасков со 5 гола, а ги следеа Мијатович и Кофиловски со по 4 реализации. Реваншот во Кавадарци се игра на 22 септември, а Тиквеш тогаш во своите редови ке го има и Обина, кој не настапи на оваа средба. За оние кои не се доволно запознаени, Тиквеш донесе уште две нови имиња во својот ростер. Во Кавадарци пристигнаа средниот бек Игор Кривокапич, како и кружниот нападјач Никола Летич. Кривокапич пристигна од редовите на Островија од Полска, каде настапуваше минатата сезона. Се работи за 31-годишен ракометар од Црнагора, кој во кариерата уште има играно во Романија, Израел и Босна и Херцеговина. Кружниот нападјач Никола Летич ова лето дојде во Македонија и настапи за тимот на Струга на нивниот турнир, но не се договори со овој тим. Летич предходно беше дел од Херцеговина од Невесиње. Има 20 години и е младински репрезентативец на Босна и Херцеговина, а потекнува од Локомотива Брчко. Пивотот, кој е висок 196 сантиметри, а тежок 103 килограми, две сезони мина и во некогашниот европски првак борац од Бања Лука. Двајцата ракометари со Тиквеш подпишаа договори на 2 години.
Времето утре ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, попладне ќе има локални врнежи од дожд и ретки грмежи, ќе дува слаб до умерен ветер од јужен и југоисточен правец, температурата до 24 степени. Од среда врнежите на места ќе бидат пообилни, повремено поројни. На крај сме на дневникот, благодарам што бевте со нас, имајте секое добро.